Здраво, Наталија, мило ни е што си тука и што ја прифати нашата покана за да бидеш амбасадор за твојот спорт. Па накратко претстави ни се и запознај ги гледачите за тоа која си ти. Здраво, јас сум Наталија. Слаба страна ми е зборувањето за себе, но имам 19 години, играм ракомет и сум од Битола. Супер. Што луѓето најчесто не знаат за тебе? Дека сум многу тврдоглава. А кога и како ја започна твојата спортска кариера? На 10 годишна возраст, благодарение на мојот наставник по физичко, тој не само што ме запозна со спортот, туку и ми ја пренесе љубовта кон ракометот. И така започнав да тренирам во неговата школа. Супер. А што си кажуваш себе си кога нештото не ти оди по планот? Па, ако оди сѐ по план, нешто не е во ред. Така да, не е важно колку пати ќе паднеш, туку колку пати ќе се исправиш и ќе продолжиш понатаму. А дали кога, еве, веќе сме за натпреварите, дали имаш некоја go-to песна што секогаш те хајпнува? Пијун од Клинец. О, добро. А што би препорачала на другите млади девојки кои сакаат да се занимаваат со спорт? Нема тајна формула за тоа, едноставно да тренираат напорно, да бидат трпеливи, да не се откажуваат. Супер. А ако имаш 15 секунди, со кои зборчиња би ги инспирирала другите? Дисциплина, фокус, труд, напорна работа, амбиција, мотивација. Супер. Ти благодариме што денес си тука и што избра да си амбасадор за твојот спорт. Ти посакуваме многу успеси во кариерата и во животот. Фала ви вас.